Јас сум Дана Јошев, се наоѓаме во местността Љубаш, се наоѓаме на мојот имот. Имаме околу 24 декари лозја, тоа го работиме фамилиарно. И јас сум уште од 10 години по лозјата и така да тоа ме одржава мене. Еве сега сум 67 години, до ден денеска го работам лозјата и така лесно нема да се откажеме, без разлика што има еве сега лоши години. Че чекаме во едно време за напред, од година, другите години, по-добро време, дека гројството ќе тргне на поубаво. И јас, еве, тука сум секој втора ден, секој ден, преко ден, тука си кројаме, како што гледате, лојзето ми е искроено и почнаме прачки да ги влечиме. Секој ден сум тука, затоа што мерак ми е тука, од мал сум така, и мерак ми е тука, еве, направи викендичка, тука сум викендичка, имаме пчели, имаме летниковец таму и секој ден се занимавам тука ем со лозјето, си кројам, си надувам и така да мислам дека во тоа нема поубаво во животот. Има препорачувам на сите млади, што без разлика, што нема многу рачун сега од лозјето, али па и они да идат, да наследат нешто од старите, затоа што ние еве како одиме старата генерација, од сега лозари сите се од 55 до 75 години, него да почнат и они да се занимават. Па може би ќе се покаче за некоја година цената на гројзето, може ќе се решат некои работи околу наводнувањето, пошто сега имаме големи проблеми. Така да, белки ќе има некој поголем приход, така да и младите да може да екзистират, макар ако не можат, како земјоделци регистрирани, бар дополнителна дејност да работат за тоа што природата е здрави. Па што еве, јас кажавме, не правам викендици на езерто, не правам во на витачот, него јас еве тука си направив на лозјето и мене ми е убаво и му препорачувам на сите млади исто да го практикуваат, затоа што здравието е во природата.